Бевме четири пати примени, значи, денеска еве големо разочарување, значи, попреча кампања, него својот народ. Е, вака ќе ги речам и ќе ги поручам по името на сите невработени лица над 25 години, стечајни работници и технолошки вишок. Да даде Господ, како нас што не удостоија со примање, значи, на разговори и решавање проблем, така и да си ги добијат изборите. И така и нивни најмили да си го дочекат ова што ние го денеска дочекавме. Видите како е студено време, видите какав е овај народ над 50 годишна, значи, старост, а вакво понашање спрема својот народ, јас не знам што очекува оваа влада. Не ми е јасно. Имавме, имавме, вчера беше повикан наш, овај што е претседател на протестен одбор, господин Славе Насковски, беше повикан од кумановска полиција со притисоци, зашто одиме, како одиме, кој нам плаќа автобуси. Не може некој во изборите да излаже дека го решил проблем на стечајците, е па кој сме онда ние тука што стоиме? А во недела можна ли е граѓанска непослушност? И за тоа размислуваме, оставивме на правници да разгледаат што е во нашите можности и како е. Се надевам и би требало да дојдеме тука во недела, бар едно 3-4 сата, да покажеме граѓанска непослушност, дека сме оставени сами на себе и дека нема да гласаме за никого.